Srpската публика ќе може да те види, да го осети твоето присуство и секако да ужива во се она што ти го подготуваш. Долго време го најуваше ова и конечно ќе се исполни. Да, се него најувам долго. Јас ги прашав луѓето дали сакаат да дојдам во Прилеп и добив многу позитивни реакции, имаше многу позитивни реакции на Инстаграм и на Фейсбук. Луѓето изреагира како што изреагира и јас ги послушав во напред настанот и еве таа реакција која што е нели условно кажано виртуелна на Facebook и интернет сега се претвара во една продажба на карти која што мислам дека до вечер или до утре се бајам дека веќе ќе имам на распродадена само. Како оди продажбата со картите, со билетите, каква е заинтересираността? Јас успеав да влезам на твојот Facebook профил и онака да го разгледам профилот. Навистина ќе има борба за карти. Да, последните 100 карти од синоќа ги пуштивме во брос. Планот ми е да сепак има нешто и на врата. Некој може би во последен момент ќе успее да се ослободи од некој обврски или да се замени со некој или било што да се случи. Нели, секогаш е правило да ако се има можност да се остават карти на врата да се остават. Тоа веројатно ќе бидат некои 50 на карти, така што во текот на денот тие последните 60-70 карти што се останати за денес за продажба. Кој сака да оди, нека оди во брос, кој сака да дојде на следен, нека оди во брос, нека си купи, затоа што за утре ќе ви чуваме едно 50-60 карти само на влез, па ќе кажам за оние кои што во последен момент ќе сака да ќе успее да најде начин да дојде. Секогаш сакам и за тие луѓе да има место. Прилепчани знаат да кажат овој ќе иде кај нас и ќе прави мајтап бре. За каков мајтап ќе станува збор и што се ќе може прилепчани да видат или сето тоа останува таѓа? Па, ќе има најјаката фора на вечерта ќе биде за битола, така да е одма да стане интересно. Ќе биде во првите некои 15-20 минути на таа фора за битола. Спремаме едно изненадување на почеток, нема да откривам што е. Много убаво пријатно изненадување за прилепската публика. Мислам дека ќе им се допадне и тој момент што ќе го направам на почетокот да знаете дека го правам од срце и е искрено. Ќе видите, тие што ќе бидат, а потоа предпоставам дека и локалните медиуми ќе го пренесат. А околу стендапот, видете, јас имам, да ви кажам, уште 90 минути многу добри фори, ама сепак ќе застанеме на 90. Мада во Охрид некако брзо им помина на луѓе во 90 минути, па останах му ше 15-20. Така што ако е така и во Прилеп, ако сакат луѓето да останаме плюс 15-20 минути, јас немам никаков проблем со задоволство, ќе ги задоволам тие нивни желби и потреби. Така да, ќе биде многу јако, јас ви спремам нешто што сум го кажал преку 400 пати, така да тоа е нешто што се случило, еволуирало, израснало во нешто што е веќе еден стварно best of материјал каде што нема грешка. Тука нема грешка, нема утка и секој комичар сака да настапува со тој материјал, бидејќи за мене е најлесен, а за публиката е најлов. Обично Бојан, комичарите се задоволни навистина кога ќе се почувствуваат исполнето пред својата публика. Што мислиш ти, Која публика е за тебе најдобра? Каде се чувствуваш најопуштено, во на отворено, на затворено, во помал објект, во поголем објект? Сигурно твоите стендап журки ги работиш на секаде низ цела земја. Па јас имав три интензивни години, јас ги викам три клубски години, значи 17, 18 и 19 година. Имав убедливо најмногу настапи од сите во Македонија се бават со стендап по клубови. Значи, едно 180 настапи за 3 години, само отвориме тука клубови, не рачунаме ништо друго. И стварно беше тоа една година, тие 3 години беше еден период кој што стварно многу се исцрпив и некако тие клубски настани не е дека не сакам да ги работам или нешто, туку малку сакам сега да одиме на следното ниво. А следното ниво е вакви регионални, јас ги викам овие регионални настани, бидејќи ова е настан во Прилеп, но ќе има луѓе од Македонски Брод, ќе има луѓе од Крушево, ќе има луѓе и од Битола, значи еден регионален настан и така сакам да продолжам да работам од септември. Ќе направиме само до 13 вакви настани, ќе дојам пак во Прилеп,
но тоа ќе биде со сосема друг материјал и сосема друг концепт, но повторно да речам ќе биде таков регионален настав. Значи, ако го направам во Прилеп, нема се случи, евентуално би можело да се случи во Битола, но не верувам дека ќе одам во некои други места во околина. Така. Ова ти е кој поред настав во градот под Матковите кули? Па, првиот е неде таму многу оддавна у едно место, мислам дека се викаше Кркамбар, ако уште постои, не знам. Тоа беше многу оддавна, да речеме, не знам, 15 или 16 година, многу оддавна. Мене ми се оддавна тие 6 години. А потоа сум бил во Марко Цепенков, но со представа, се викаше чекајќи го министерот и тоа е таму, не, 2013. И ја наполнивме таа сала, тогаш се сеќавам. Беше многу, многу интересна представа. Сум бил уште два пати, мислам дека сум бил во Нисчаршија во Оникс. И тоа е тоа. Не ме виделе мене Прилепчани многу, затоа и доаѓам со best of. Доаѓам со нешто што... Затоа и јас прашав, затоа што кажа ти на почетокот ќе има едно изненадување за Прилепчани. Ајде, нема да го кажеме, тоа е изненадување. Ама не е поврзано со стендап изненадување. Да? Не е поврзано со стендап изненадување. Е, па одлично. Еден интересен гест од моја страна за Прилеп. Ќе види, бидејќи јас потекнам од Прилеп. Така, знаеме. Има нешто што ме влече према Прилеп и се што се случува околу Прилеп ме интересира. Добро, сигурно ти се познати и сите оние прилепски шеги, мајтапи кои што понекогаш комичарите кога гостуваат во одреден град знаат и малку и да се пошегуваат, да речеме, на прилепски. Да, кима. Кима и локално нешто, спремам нешто локално, да. Кога веќе ќе биде нешто што сакам јас да им го кажам на прилепчани, што знам дека многу добро ќе помине и тоа што го кажав во Охрид, тоа ќе го кажам и во Прилеп, значи тоа ќе биде буквално најдоброто од мене и знам дека многу боги. Значи, ќе биде, како што кажав у најавата на интернет, буквално у просек, сега може би нема буквално баш така цело време да биде, но во просек сме мереле, значи бројот на смеење, на изазивање на смеја кај публиката, буквално во просек излага дека е на 20 секунди, значи 3 до 4 пати во минута луѓето кај мене на овој best of настап се смеат. Сме го мереле тоа, има начин како се мери, во просек испаѓа дека на секој 20 секунди у саат и пол се смееш. И да, тоа е нешто што, мислам, тоа сакам, тоа е еден вид, повеќе е поклон од мене кон публиката. Значи, еден буквално нешто што сакам поставија тешки 2 години да им го дадам на луѓето и го бирам Прилеп. Значи, јас нема да додам секаде со ова. Ова ќе биде, еве, Охрид, Прилеп, евентуално Битола и може уште едно место. И тоа е тоа. Така, но секако публиката, ако се смее на секој 20 секунди, тоа сигурно ќе те исполнува тебе, затоа што барем така ќе знаеш дека комуницираш во текот на твојот настап. Со јас твојата публика. И кога не се смеат, комуницирам. Да знам, да видам зашто не се смеат. Морам да ги... Значи, види, моите настапи се 70-30, у која смисла, како джез, ти знаеш што ќе свириш, ама никад не знаеш како ќе звучи тоа, так, точно, знаеш? Така. Така и моите настапи, ја знам што ќе зборам, ама никогаш не знам... Како ќе реагира точно публиката? Да. Кажи ми зошто Best of Comedy Night? Зошто не некој наслов локален за Прилеп? Па не може да биде, затоа што е тоа... Види, 10 години кариера стендап е нешто што у принцип заслужува една цела турнеја и заслужува се она што си го напишал од тие 10 години. Јас имам преку 7-8 саата стендап материјал, значи 7-8 саати за овие 10 години. Од тие 7-8 саати ја ќе ги изберам саат и пол. Значи мене ми е тешко да изберам што да кажам, а што да изоставам. Јас сигурно имам таму материјал за уште еден best of од 90 минути. Но мора така да се вика затоа што едноставно е еден видно одбележување на 10 години кариера, но сепак нема да правам турнеја за 10 години кариера затоа што во меѓувреме се случи една интересна соработка и за 10 години кариера веројатно ќе направиме нешто ново и различно, а тоа ќе биде од септември. Но нема да биде best of. Но секако сите се добре дојдени утре во Центарот за култура Марко Цепенков, почеток 20 часот, влезници, цената е 150 денари. Уште еднаш, Бојан, уште колку влезници има останато и оние кои што сакаат да дојдат, ке можат ли утре на врата нешто да најдат да купат? Да, јас кажам, значи од 6, од 18 часот,
од 18 часот до 20 часот ќе има на билетарната продажба. И тоа ќе бидат некои 50 на 60 карти. Така што нека по тие што сакаат за сигурно да си обезбедат карта, ги повикувам да си појдат денеска во Брос, во Бургер Брос, во Брос Бургер Бар, да си обезбедат денеска карта, затоа што мислам дека до вечер, сигурен сум дека до вечер ќе ги снема тие карти што се предвидени за таму, а за утре ќе се, ако има нешто, ќе се продава до 18 часот во Брос Бургер Бар, а после тоа ќе бидат од 18 часот до 20 во билетарата во Марко Цепин. Јас се надевам и знам дека сите оние кои што ќе дојдат на твојот настап ќе уживаат и сите оние фори и се оно што имаш подготвено и изненадувања, пристапот кон публиката ќе биде одличен и знам дека сите ќе си поминат прекрасно во тие пеколни, како што ти ги велиш, 90 минути. Ти благодарам што прифати вака да ни бидеш гостин директно во живо и да те види нашата публика и нашите слушатели да слушнат за Best of Comedy Night утре уште еднаш велам 20 часот влезниците цената 150 денари ако сакате одлично смеење, одлична забава заедно со Бојан Велески со нашиот прилепченец кој што ни е од Прилеп и тоа е тоа. Повелете во Центарот за култура Марко Цепенков. Уште еднаш Бојан, ти благодарам. Имај убав ден, подготви се и те очекуваме утре вечер на одлична журка. Фала ви многу, ние сме у финални подготовки за утре. Има некои технички работи што треба да ги ситници да ги решиме. Така да утре околу 8-17 часот стигам во Прилеп, пијаме едно кафе и полега се спремаме за пресу. Така е. Се гледаме и се смееме сите заедно на се на што го имаш подготвено. Фала ви уште еднаш. Поздрав, секој добро.